едно од убавите наши села, распространено во северниот дел од Пилипско поле, кое припаѓа на општина Долнини, е и селото Рилево. Во годинава кое што туку почна, трнав на пат да го посетам мојот роден крај и селото во кој јас сум роден, селото Рилево. Село на три цинори, како што порано го нарекува моите соселани. И трнав на пат. Токму онака како што трнав пред 30 години, кога за прв пат го напуштив моето село со возот шинобус. Ама сега во обратен правец, исто со возот, ама Кенеди. Изутрината станав мощне рано. Како и во тоа време, за да го фатам возот, и по 3 часа клацкање се симнав на железничката селска станица Слепче. Кога слегов во раните утрински часови, на станицата немаше никој. Сам бев. Само силниот писок на локомотивата ме отпоздрави и ми посака среќен пат. Во околината бев сам. Денот што току беше роден. А сонцето, иако излезено над планината Мукос, беше скриено меѓу облаците кои го покриваа небото. А пред мене се отвораше непрегледното Пилипско поле и неколкуте села од каде трепереа светилките од се уште неизгаснатите селски улични светилки, а далеко под ридот Кукулајца својот живот си го живееше селото Рилево. И трнав пешки по стариот макадамски пат од 15 километри, исто по 3 часа одење дојдов село. На самиот влез во селото ме пречека моето некогашно училиште, сега празно и паднато. Се упатив кон него. Влегов натре, во мојата училица. Со поглед ја барав училишната табла и клупа на која седев. Сеќавањата ми се вратија назад, кога бев прводеленец во далечната учебна 1970-1971 година, кога ми почна првиот час, кога почна прозивката од мојот прв учител Драге Дивески, кој го прочита моето име, кој ме научи да читам и да пишувам. Додека се уште го разгледував моето некогашно училиште, иако натажен, мојата тага за миг како да ја снема, кога ги видов неколкуте мои соселани врсници кои доаѓаа кон мене. Добре дојди, ми рече Блаже, река. Каде си што те нема? Долго те чекаме. Ме поздрави, спаси Зибир. Редно е и ти да си дојдеш дома. Ајде со нас, наши сме, да одиме на сред село, пред кооперација. Таму се тие, кооператорот сега дојде, постерот го чекаме, а околу пладне и комбито од Прилеп ќе си дојди, ме покани Љупчо Чортенски Бубката, така го викавме сите. Откако се поздравив, заедно со моите соселани се упатив пред селската кооперација, а таму навистина како и порано, за пазарен ден во среда, четврток или сабота, беше полно, само многу, многу помалку народ. Меѓу ни беа и 70-годишниот Богоја Меленковски, Спасе Србиновски и 50-годишниот Драге Цијуновски, каде што си разрзавме мове што се вели на долго и на широко за живеачката во нашето село Рилево. Кој фамилија остана во село вака да живеат, вака да ни направиш? Кој се, кој еден, кој двајца така? Ми, за самци како мене има многу. А да ни кажеш кој луѓе се? Да ти кажам. Прво од мене ќе почниме. Комшијата одма Петре Савески. Тука до нас Дано Китан. Од тука Боге Веселиновски. Навака ќе одиме одма еве го и Саравин овде, сега скоро му умре жената. Нова страна вамо има ти друзи така, самци што се. Сите сакаш да ти накажам. Па вака ова што можете... Една прилика. Така, така. Што велиш вака едно, да бевне сите во селово, да имаше пат, вода, струја, телефон, да имаше луѓе, ќе беше парно? Ќе беше. Пред 20 години да имаше пат, и струја има веќе 20 и 30 години како е струјата, ќе вади. А со патот, потешко. Живејќе, чуваш нешто дома? Само една магари и 30 кокошки, друго ништо. Рече дека во селово има околу 20 души кои што се сами, бабичката отишла кај Господ. Така, така, така. Еве, тука имаш уште еден твој соселанец, така. Ќе ни дозволиш малце да помобетиме со него? Ќе дозволам. Е, така.
Како си ми, дедо, арен добар? Арен не чинам. Боле, боле се. Боле, боболен ту. Што години имаш? 85. Како ти се викаше мајка ти, татко ти, дедо ти, баба ти? Мајка ми, Гајка. Така. Татко ми Тодор. Така. Тодор, татко ми. Од кај беше мајка ти? Од овде, од село. Од село, а? Од село. Од која фамилија? Веселиновци. Аха. Перко, некој брат. Ой, Веселин. Веселин му беше. Атанаско Тони. Атанаско Тони. Денес овдека со кого живееш овдека в село? Со сина ми, сина ми. Како се вика син ти? Раде. Те слушат, ти помагат? Помагат, се тој, тој тера со године мој работи, се мачи. Да ме прашат, во ти бе в Европа, во Германците, ме заробија во Белград, кога до Германците, маки пасена, од тој конотара, во Руманија, робија 50 месеци во Германија, во Руманија, во Темишвар, во градот, во Темишвар, во градот, робија. Кој живот вака беше порен, живеачка, сега ова, сегашна ли та порана? Абе, порано беше добро, луѓето бе сите овде живеа, има и сега богато, има, има секој кој може да работи, добро ти сега. И сега е добро. Кој има луѓе работни, сега е добро. Бабичката ти е жива? Жива е. Што години има? 88 та има. Те слушат вака? Не слушат, ама не се слушат. Не се слушат. Од кај ти е бабичкава земена? Од село, од село. Од Кошино е. Од Кошино. Како девој. Е, како е зеде, со свадба или намерак на бегалка? Со свадба, со сватој, со свадба, со свадба, со сватој. Викаа старите дека порано бабичките, ове невестите ги земале со пари, со алтани. Ја плати нешто? Ја го плати татко ти? Е, дава тоа. Ја плати, ту, ја плати. Колку вака? 7,5 на палјони. Жолти пари. Жолти пари. Гледаш еднеш како беше тога. А денеска млади ве ги земат без пари? И без пари земат. Без пари земат. Ти беше еден одека од последните овчари, што имаше овци во селово, осен Благоја Мангоски. Имав. Со Благоја заедно бевме во овчари. Во овчари бевме заедно. Булук пасевне во овци. Имавне по 5-6-70 глад во Бицац. Е, сега вака едно, да речеме да си сега на мојата младост. Дали вака исто би, би зел да работиш со овчичките, со плугот, со јаремот? Ја сум умрен за тоа, ама нозе не вода. Еј, годињето. Годињето, нозе не вода. Е, колку убаво беше селово, колку народ имаше од овде по Рилеското џаде, па се до селото Ропотово, врв улица од деца беше. 250 деца одеа во осмолетката во Ропотово. Најголемо село беше, второ во цела Придевска околија по Кривогаштани. Во 1950 година селово броеше околу 1200 жители, во 1961 година во него живее околу 900 жители, а во 2004 година останавме помалку од 100 селани. Само мојата фамилија броеше 30 души, а денес останав јас и мојата домајкинка. Се вратив на старост од Скопје, куќа наново да куќам, таква ни била судбината. Млади заминавме, стари се вративме, не ми е жал што на старост се вратив, ама ме гори душата што младите дека тешко ќе се вратат. Немаме пат. Ова наше Орилеско џаде, кое датира уште од Турската империја, такво е и какво што е, пред некоја година му турије тампон, демек ќе го асфалтираат. Толку пари фрлија и ништо тоа. Голем матар има нашово село. На три синора се распостила Рилескиот е најголем. Ние имаме дури до Секиречко, кориите ни граничат со Зрзеско, рече Спасе Зибир. Колку ми настанавте сега во, во твоја родно место? Па имаме нека 120-130 души летно време се збираме, сидаме на туту, да, на едно друго. Преку зимата се понамалуваме, ама летно време имаме луѓе. Да. Колку куќи број село овака? Селото броеше 170 куќи. Така? Па сега имаме околу 60 што се чури оджак што се вели. Да, да, да. Сега сме толку да, да е дени. Од што порано ова, што сел дека луѓето живеале порано? Што чувале? Што имаше стоќарство, имаше
тутуно беше добро платен, одеш. Така? Пушо можеше од еден тутун да се купи трактор. А се не можеме само колцата да ги купиме од еден тутун, што се е на истата килажа, што беше пред 25 години, 30. Се колцата не можеме со истите кила да ги купиме. А житото одеше, житарица се произведуваше. Ако со волина со биоли оравме, амбарите ни беа полни. Пред 60-тина години моево село беше најголемо село во тогашна Костилечка општина. Живеевме од нивите со добитокот. Во 1924 година селово броело околу 8000 овци, старите чувале 1500 кози, 700 коњи имаа селаните за товар, 150 оратни дзевгар волови имаше селово. Во 1934 година во амбарите биле складирани 15000 шиници разни житарки, 1500 товари млечни производи, во водениците биле сомелени над 9000 оки мелено жито и друга храна. Сега од сето тоа во село остана по некое кравче и по некое доодено магарче, раскажа Спас Зибир. Само нашава куќа ние чуваме една година, знам 36 биоли. Да. Со биоли се занимаваме, овде имаше бара, овде ка ги капевме, овде имаше врби, сето, сето тоди да се не виде. Миграцијата си го стори своето и се надевам дека нема да го испуштиме, дека постоиме ние, дека се движиме вака, дека можиме. Јас оде сум најпричутен во селово. Речи си и да не сум заминат, иако сум во движење Скопје Прилеп Рилево. Моето семејство е најбројно, сега за сега. Пет мина сме. На државна работа не сум. Побарав и кога видов дека нема фајде од тоа, ги засукав ракавите, живеам од земјава што ја работам, со мак и со подпечалам, децата ги изучив, факултети завршија. По старото го омажив, а ако даде Господ здравје, за скоро свадба ќе направам и за синот. Што треба се да се направи за да биде животот во селово Рилево барем троп поарено до што гледаме денес кога? Кај нас треба многу се направи. Патот да така се направи. Патот Рилево Сливје према Костинци да се поврзине. Вода. Вода немаме. Струјата е многу слаба. Треба комплет цела мрежа да се смени. Ми рекол ако овој луѓе околу шиве твои со селаните ако се угаси струјата не иди со денови. И по неколку дена немаме струја. Улично осветлување немат, а плаќаме. Многу и треба. Дали некогаш размислуваш и ти да замениш целово? Размислуваме, нема нови години сега не можеме да се вработиме. Немаме вода за пиење, не дека бунарите се секнати. Ама водава што ја пиеме од нашите бунари одамна бактериолошки не е исправна. Забранета е за пиење од пред неколку години, каде се не сме биле да се пожалиме. И ке општинарите во Долнини, и во владата, но до сега ништо. Не можело да се земе странска донација, бидејќи сме малку жители. По вода за пиење одиме 5 километри пеш до Ропотово. Ни се смејат и ни велат. Абре, Рилевчани, вие само водење ќе испиете. Белки нешто ќе се направи додека сме живи. Изгледа дека сме имуни на водава наша Рилевска бунарска, ја раскажа својата живеачка Блаже река. Кај тргнавте? Ева Ропотово по вода од Рилево сме ние. Аха. Па нема вода, мораме да носиме вода од таму. И ти си од Рилево? И јас сум од Рилево, а Мартна состојба во Рилево, нема водичка никаква. Кај ќе полните вода ми? Е, од овој овде комшија во Ропотово. Аха. Ако ни даде, ако не ни даде, чуеме во друга куќа. За колку дена ќе ќе ти треба тоа? За денеска, утре пак идеме. Утре па на нова? Па на нова. Сигурно. И секој ден пешки? Секој ден пешки, кога некојаш со трактор, ако има некој ден префрли арно, ако не, не. Колку е далеко од овде до овде? 5 километра. 5 километра? Да. Колку е ќе повеќе пешки вака? Еден сат. Еден сат, а? Да. И секој ден вака, а? Секој ден. Секој ден. Ами... Мораме така. Тоа ка подиш до село овај, ќе потрошиш мајќе. Па тоа е тоа што правам за уште. По малку ќе пивме на успот. Да. Што поработуваш иначе дома вака? Што ќе работам ништо земјоделие, тутун нешто садам. Како помина оваа година? Ами како поминав, никако класите беа ефтини. Парите ги зеде? Парите ги зедам, ама до нигде не втасуваат. Аха. За нафта да и за ова да и... А ми е да прашам. За ѓубре вештачко да и нешто што посејуваме. Така. И до никаде, не бива, живот нема никаква. Ами дома чуваш нешто стука? Чуваме но кравче за домашни потреби.
Ами за него за вода да не го тераш и долне, или не? За него го терам дури долу на еден канал, имат бари, што се збирале од зимоска. Па таму пијат. Летно време како излегувате на крај? Никако, никако. Претерана лавратна состојба е. Никако. Водичка никаква. По куми настанавте во Рилево? Тоа има уште на 123 жители, тоа е сето и старечко население. Има некои повратници од Скопје што си дојдоа. Тргаат мака и они сада тутунче. Што да прави? Тој тука се живи се? Само татко ми. Што години има? 76. 76, да? 76. Значи, се крепи што се вика? Се крепи, ама и се докрепил. Аха. Нема више. Колку се израдувам што дојде да ме посетиш, ми велеше Велимир Мирија Тарасовски. Првата аматерска драмска дружина во целата Пелагонија пред 40-тина години овде ја имавме. Представи прикажувавме не само во селата, туку и во Прилеп, Битола, Крушево и во Кавадарци. На нашите фудбалски турнири за 11 октомври, денот на востанијето на македонскиот народ, се натпреваруваа екипи од селата и од Варда, Победа, Караорман и други клубови. По стари веви и тие може да потврда за тоа нешто, нашево село било едно од меѓу првите во Прилепска општина, во мислам по старата општина Прилеп, пошто сега гравитираме на Долненска општина. И велеле нашите предедовци дека Рилево, Криогаштани па Рилево, а сега Криогаштани која е една метропола изградена со сите мислам оние комунални услови, а Рилево е дојдено до еден степен на пропаѓање. Да. Па затоа, кроз снимкиве, малци и државата треба да превземе некои мерки за општо за овој народ. Испаѓа како да е одделен, без никакви услови. Во кое време живееме сега? Па види вака, ја сметам ако ова државата не превземе, да речеме, некои мерки, ја сметам дека ова село за брзо време ќе пропадне. И жалосно е поради пред малце што го реков на она географската положба, да речеме обработливо земјиште, и ќе пропадне како и други села. Ќе пропадне за брзо време. Еве, да кажеме дека броиме негде околу 100 жители, може и не цели 100 жители, и сега од нив реков, не, гледаш, сето е старци, луѓето така да како што се родил така и мислам го завршува и животот. Да. И така и селото на некој начин, ако не се подобра условиве, ќе изумре. Овде во селово како се снабдувате со брашно, сол, пипер, масло за јадење? И се што одите до Прилеп? Колку се далеко од Прилеп? Имаме 25 километри сме од Прилеп. Далеко имаме на продавница делумно работи, делумно да речиме. Тој газдата што има комбе во понеделник или среда и сабот. Лепни носи. Па има тоа солца, пипер, нешто може да најшо се вели вегета, едно друго може да купиш сок, пиво. По потреба ќе ти дојди човек. Да. Али ако па не е тука продавач, ако си има своја работа, до репотово се збираме. Ја да речеме ќе појдам со трактор и ќе донесам за пет кучи вода. Да. Утре ќе појд друг со шпедитер, некој со количка мала, со магарче ќе појд, така да се менуваме, се сложуваме некако, само за пиење вода, сме на голема. Ајде да речеме, ти си овој, тебе те служи здравје, тамарно, ама има луѓе кои се воселува по 18 години. Па се помагаме. Така. Ќе појдам јас, ако ме нема денеска, мене не ме видел никој, вечер ќе ми дојда, но ти си капиме, еден по еден. Так. И си се посетуваме. Так. Кој ти се комши за лошо зарно околу тебе, околу твоја таквиќе? Околу мене е Димче на Јанкуловски, Благоја Бачевски така. Од другава страна иди Цане Прпуш, така да си го речиме наше напрекар. Трајан Велевски, тука сме ние едно мало добро. Так. После Пепи, Перо и Цена Димевски ми се тука и тие кроз летото. Така да едно друштво си правиме со бајле. Секој утро сидиме од тутуни по едно кафе. Денеска сме во оваа куќа, еден посад. Утре во она куќа и се прашуваме кој е жив, останат нешто ново што има. И така се разбираме, се договараме. Ами човек ќе го фати грип, доктор иди во селово? Не бе каков доктор, има во Ропотово амбуланта. Така. А претежно луѓе во се не му е матечен лекар. Ага. Оттук ги праќа Прилеп, а Прилеп на брза помош. Само па за да појди до болница, ти упут не може да му дајам одам лекар. Само од брза помош. Така има проблеми тука. Рече дека ова село било едно од најголемите села, второ село по големина во Прилепско поле. Второ, после Криогаштани. Кога последен пат имало свадба во село? Свадба пред
во Селово пред може 15 години. Така. Толи во Селово и Сьожин. Од Кашовци. Е, сега нека ни вече има неверит Боза Горан од најдо се вели. А нека му се среќа што вика. Хала. Така. И се радуваме да ова ропче од Милеаницески ланска година донесе невеста од Албанија. Така да се прибираме сега. Ни е повесело. Така. Кога разбавме дека Горан се ожени вчера утро разбрахме, тие во среда вече да правиле веритба. Како дете наше да се... Так. Да се нешто во куќа наша се десило весело. Додека разговараме со моите соселани, на долго и на широко за селово, некаде околу плаништето си дојдо и пазарджиите од Прилеп. Но Гумина ми рекоа, напиши нешто убаво за селово наше. Напиши нека се знае и чуе надалеку дека селово наше е убаво село. Во него може да се живее. Но на мообетењето што се вели, му нема крај. Морав да се поздравам со моите рилевци, затоа што на времето на мојот престој му се ближеше крајот. Иако со тешко срце морав да се вратам по патот од кој што дојдов, пешки до станичата и Слепче, и оттаму со возот Кенеди. Со едно ветување, дека пак ќе го посетам мојето родно село, само да сме сите со добра мисла, како што велат моите рилевци.